Избегавте од одговорот, не одговоривте ништо конкретно. Од тоа што ве прашав, дали ќе излезете или нема да излезете. Меѓутоа, ова е надоврзување на тоа дека сите овие реформи кои што ги најавувате, ќе ги направиме, веќе 5 години сте на власт, со ова парламентарно мнозинство немате мрднато со прст. Затоа во процедура имало многу закони, па вие сте парламентарно мнозинство кое што треба да ги ставите на дневен ред и да се разгледуваат. Од овде потекнува и заклучокот дека сите реформи кои што декларативно се најавуваат дека ќе бидат спроведени, единствено се започнуваат под превезот дека се доставуваат одредени предлог законски решенија и тука застануваат работите. Ниту се стават на дневен ред, ниту вие како коалициони партнери инсистирате и имате некој допринос да можат да се убрзат овие реформи и да се пристапи кон суштинско решавање на проблемите на граѓаните. Ви благодарам. Ви благодарам, почитуван колега. Тука објавувам пауза.